Лазар. Боб Лазар е личност кој работел на обратно инженерство на вонземска технологија на локацијата наречена S4 во близина на областа 51, која е класифицирана постројка на воздухопловните сили на Соединетите Американски држави во Невада. Боб Лазар тврди дека работел на 9 летачки чини од вонземско потекло и дека бил вклучен во напорите да се изградат нивните погонски системи. Тврденијата на Боб Лазар беа дочекани со значителен скептицизам од многумина од научната заедница. Иако тој тврди дека обезбедил докази за да ги подкрепи неговите тврдења, вклучително и презентирање владени документи и обезбедување информации за физички својства на вонземски летала. И покрај контраверзиите околу неговите тврдења, Боб Лазар стана истакната фигура во теориите на заговор за НЛО и беше предмет на неколку документарни филмови, книги и интервјуа. Неговите тврдења продолжуваат да се дебатираат и испитуваат од оние кои се заинтересирани за можноста за вонземски живот и напредна технологија. Воздухопловните сили на Соединетите Американски држави официјално го негираат постоењето на вонземска технологија во областа 51 и ги окарактеризираат тврденијата на Боб Лазар како неосновани, а пак од друга страна пуштаат видеа со НЛО снимени од нивните воени служби. Сепак, Боб Лазар тврди дека ја кажува вистината за своите искуства и продолжил јавно да зборува за неговата вмешаност во владиното истражување на воземската технологија. Тој исто така, досега најмалку 10 пати, бил на детектор за лаги и докажал дека ја зборува вистината. Тој исто така беше предмет на бројни теории на заговор, при што некои подржувачи веруваат дека тој е цел на владени агенции во обид да го замолчат. А Боб Лазар, уште од првото испаѓање во јавноста за ваквите тврдења, до ден денес нема сменето изјава и упорно тврди дека ја зборува вистината. А од целата ситуација во која се нашол, немал никаква финансиска корист, туку напротив имал само проблеми. И покрај некои конкретни докази за поддршка на тврденијата на Боб Лазар, неговата приказна го привлече вниманието и имагинацијата на многу луѓе заинтересирани за НЛО и вонземски живот. Случајот со Боб Лазар останува предмет на дебата и дискусија во заедницата на НЛО и пошироко. Дали вие мислите дека во толкав универзум може само ние да бидеме напредна цивилизација и покри милиарди планети, галаксии, звезди и сончеви системи? Не постои друг жив свет и напредна цивилизација? Пишете во коментар да го прочитам и вашето мислење. Во последните години имаше неколку случувања за кои некои тврдат дека ги поддржале тврденијата на Боб Лазар. Во 2019 година Морнарицата на Соединетите Американски држави ја потврди автентичноста на неколку видеа што беа протечени во јавноста, на кои се прикажани неидентификувани летачки објекти, вообичаено наречени НЛО. Додека Морнарицата престана да тврди дека овие објекти се од вонземско потекло, тие сепак признаа дека не може да се идентификуваат и дека представуваат потенцијална закана за националната безбедност. Некои поддржувачи на Боб Лазар ја искористија потврдата на Морнарицата за овие видеа како доказ дека владата криела информации за вонземска технологија и активност. Сепак, покрај Боб Лазар и Луис Елизондо, има и многу други луѓе кои спаднаа во јавност и тврдат дека Америка и многу други држави имаат воспоставено контакт со многу напредни цивилизации кои доаѓаат од други планети и галаксии. А додека Џон Рамирес, бивши долгогодишен агент на ЦИА, тврди дека до 2027 година нешто или некој ќе дојде тука на земјата и дека американската влада е во трка со времето да го подготви човештвото на такво откритие во јавноста. А за ова американската влада знаела уште пред 2017 година. Тој тврди дека за 4 години ќе испадне скоро се на виделина. Тој исто така тврди уште многу шокантни работи, а доколку сакате да дознаете повеќе за него и неговите тврдења, пишете во коментар дали сакате видео за него и неговите тврдења.
Генерално, случајот на Боб Лазар останува предмет на контроверзи и дебати, при што многу луѓе од двете страни на аргументот презентираат докази за да ги подкрепат нивните тврдења. Додека вистината за вмешаноста на Боб Лазар во владиното истражување на вонземска технологија може би никогаш нема да се дознае целосно, неговата приказна продолжува да го привлекува вниманието на оние кои се заинтересирани за можноста за живот надвор од земјата. Во 2018 година, режисерот Джереми Корбел објави документарен филм наречен Боб Лазар, Областа 51 и Летачки чинии, во кој детално ги презентираше тврденијата на Боб Лазар и имаше интервју со Боб Лазар. Филмот предизвика значителен интерес и потикна обновена дебата за приказната на Боб Лазар. Боб Лазар исто така продолжи јавно да зборува за неговите наводни искуства, давајќи интервјуа и појавувајќи се на конференции и други настани. Тој тврди дека нема што да добие од лажењето за неговата приказна и дека едноставно се обидува да го сподели она што тој верува дека е вистина за неговото време кога работел со вонземска технологија. Дополнително, во 2020 година, американската влада создаде работна група за истрага и проценка на неидентификувани воздушни феномени, што сугерира дека владата сериозно го сфаќа проблемот и верува дека може да има веродостојни докази за истрага. Дали има вистина во тврденијата на Боб Лазар или не, останува отворено прашање, а на вас самите останува да одлучите дали ја сметате неговата приказна убедлива и веродостојна. Моје мислење е, иако нема конкретни докази за вонземски живот или цивилизации, сепак постојат многу причини да се верува дека тие може би постојат. Една од причините е пространоста на универзумот со милиарди звезди само во нашата галаксија и милиарди галаксии во наблюдуваниот универзум и се чини малку веројатно дека Земјата е единствената планета што може да поддржува живот. Дополнително, научниците открија многу планети во населивата зона на нивните звезди, каде условите може би се погодни за течна вода и развој на живот каков што го знаеме. Друга причина да се верува во можноста за вонземски живот е зголемениот број на научни докази кои сугерираат дека животот може да биде почест и поотпорен отколку што сме мислеле до пред некое време. Научниците открија живот во екстремни средини на Земјата, како например во длабочините на океанот или во вулканските отвори, за кои претходно се мислеше дека не се гостопримливи за живот. Ова сугерира дека животот можеби ќе може да се прилагоди на широк обсек на услови и средини, вклучувајќи ги оние што би можеле да постојат на други планети. Севкупно, иако се уште нема конкретни докази за вонземски живот или цивилизации, можноста останува област на активно научни истражувања и спекулации. Додека нашето разбирање за универзумот и условите необходни за живот продолжуваат да напредуваат, може би еден ден или наскоро, како што кажува Џон Рамирес, бивши долгогодишен агент на ЦИА, ќе откриеме докази за живот надвор од земјата. Доколку ви се допадна видеото, ставете субскрајб или претплати се, кое е потполно бесплатно. Оставете еден лайк или пишете во коментар доколку сакате видео на некоја тема. За вас може ништо не значи, а за каналот значи многу и би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.